Утре стартува пролетниот дел од првенството во Првата фудбалска лига за жени, која го карактеризираат бројни поместувања во календарот, условени од распоредот на репрезентативните селекции. Имено поради почетокот на подготовките на репрезентацијата на Македонија, натпреварите наместо во недела ќе се играат ден порано, односно во сабота. Но поради зафатеност на теренот во Кочани, каде Осогово ја пречекува Струмичка Беласица, кочанските фудбалерки натпреварот од 14-тото коло против екипата на Тиверија е принуден да го игра во Виница, што може негативно да се одрази врз резултатот. Во првото пролетно коло есенскиот шампион Каменица САСА ја дочекува екипата на Спортски центар Истатов. Но еве ги двојките за 14-тото коло. Во Кочани, Кочани Тиверија. Во Македонска Каменица, Каменица САСА Спортски центар Истатов. Во Тетово, Шкендија Топ Гол. Во Гостивар, Љуботен Деспина Прилеп. Во Речица, Речица Драгон и во Струга, АС Јунаитед против Борец.